Со брза и ефикасна интервенција на екипи од Територијалната противпожарна единица од Кочани, локализирани се два шумски пожари што избувнаа на две различни локации во подножјето на Осоговските планини. Огнената стихија што била забележана во неделата во близина на селото Бели зафатила околу 3 хектари нискостеблеста и друг вид шума, која целосно е изгорена. По неколкучасовна интервенција, пожарникарите успеале да го спречат понатамошното ширење на пламенот, што било потпомогнато од ветерот. Вториот пожар пак бил регистриран рано изутрината во атарот на планинското село Припор, при што кога пожарникарите стигнале на местото за интервенција, огнот веќе зафатил околу половина хектар багремова, но и зимзелена шума. Било интервенирано со две возила, а огнот е локализиран. Со оглед што овој дел од шумскиот појас е под надлежност на Шумското стопанство Осогово, била побарана поддршка и од нивна страна. Според првичните согледувања, причина за двата пожара е човечкиот фактор, односно се претпоставува дека станува збор за подметнат оган. Во првите 7 месеци од оваа година, кочанските пожарникари бележат зголемен број интервенции кај шумските пожари во споредба со лани. При тоа од огнената стихија досега беа зафатени близу 60 хектари, при што целосно изгорена или сериозно оштетена е нискостеблеста, зимзелена и друг вид шума во атарот на Осоговијата.